Бројот на заболени лица од ковид-19 на ниво на цела држава не престанува да расте. Слична е и ситуацијата на активни случаи и во југоисточниот регион. Во Струмица, моментално бројот на активни лица изнесува 448, Гевгелија 404, Радовиш 179, Валандово 164 и Дојран најмалку активни 14. Екипата на Канал ВИС беше на терен и праша дел од струмичани колку се почитуваат мерките во Струмица. Значи, навистина сѐ повеќе се зголемува бројот и на лица заболени од ковид, се почитуваат ли мерките во Струмица? Не можам да кажам, од сѐ сум дома. Не можам да кажам. Почитуваат се, кој сака ги почитува, кој не. Тоа сѐ е нивно. А, знаете што, ја откаде што доаѓам, ковид и таму има ковид. Секаде има ковид. Само едно треба да знаат, кога ќе тестираат некој, нека направат тест дали е грип или ковид. Пошто таму кај што јас доаѓам, така е. Ковид тест, у реду е, нема проблем. Одма кога ќе го внесат во болница или било каде, се прави нов тест и викат, тоа е грип. Не си за ковид, него си за грип. А тука сѐ е исто. И се почитуваат и не се почитуваат. Вакцинација некои не одат, а некои одат, бидејќи јас сум веќе и трета вакцинација примал. Така, според вас кој најмалку ги почитува? Најмалку, како да ти кажам, по некои, не, да не навлегувам. Во земјава сѐ уште се очекува дали изолацијата ќе биде скратена од 10 на 7 дена за ковид позитивните пациенти. Препораката во петокот ја донесе Комисијата за заразни болести, која треба да се најде на разгледување пред главниот кризен штаб, а потоа и на владина седница.